Добро вечер, почитувани гледачи. Дали политичката цена што ја плати земјава и граѓаните ќе биде валоризирана од страна на Европската Унија? Денеска во Виена имаше средба на меѓу премиерот Зоран Заев и еврокомесарот Јоханес Хан. Од Хан доаѓаат оптимистички оценки, сигнали и најави. Но во пресрет на епилогот сепак дома останува да ги сработиме оние зададени задачи, пред се тука мислам на новиот закон за обвинителство. Вечерва во телевизија 24 гостуваат тројца мои соговорници и политиката ќе биде во фокусот на оваа вечерашна дебата. Исмет Рамадани, Евроатлантски совет на Македонија, еден нормално од поранешните пратеници. Добро вечер. Добро вечер. Марковска Гјулистана, добро вечер и за вас. И Нано Ружин, поранешен дипломат. И сите сте исто така пратеници од еден од поранешните пратенички состави. Ја највеста денеска според мене е средбата Хан и Заев. Би сакала малку подоцна да ги прокоментираме пораките што доаѓаат од таму. Денеска имаме информации за две смени, две оставки во контекст на владата и владини институции. Поранешниот директор на УЈП Горан Трајковски, познат во јавноста, се повлекува од Дирекцијата за заштита на лични податоци, практично го напушта јавниот државниот сектор, оди во на директорска позиција во Евростандард банка. Информација за оставка на Катерина Ставрич, директорката на детска клиника. Предпоставувам овие смени не се поврзани со актуелните најави и кадровски политики, но како вовете ве сакам да ве прашам, времето некако изминува, јавноста очекува промени и во ешалонот на власта, но и во партиските редови. Очекувате дека премиерот Заев ќе го одржи ветувањето и колку тоа ќе биде значајно за да се врати изгубениот имиџ на власта? Рамадани, со вас. Оставките што ги спомнавте, тајмингот кога се даваат овие оставки дава и простор за спекулации, се разбира, и понекогаш тие се интерпретираат на различни начини, но најверојатно овие оставки доаѓаат во време кога веројатно е личен став на луѓето, односно директорите кои ги спомнавте вие. Пред неколку дена, односно недели, колку беше, имавме една оставка министер за култура. Така што од кога символично се најави таа метла, секоја оставка спекулативно се поврзува, значи, со метлата, инаку без многу размислување, првата интерпретација, односно првата реакција во јавноста е дека ете, има луѓе кои не чекаат, значи, да дојде метлата или да ги стигне метлата, туку си дават оставки пред да стигне, мислам, да оценка за нивната работа. Но јас мислам дека премиерот да го одржи ветувањето што го даде постизборно. Да, мислам дека ќе го одржи ветувањето, нема да оди така лесно, меѓутоа мора да бидеме и пак по-логични вака дека после две години власт, пошто јас по мои мислам, како јас го сметам времето на владење на оваа власт е две години, затоа што знаеме ние дека додека се даде мандатот, па некаде во јуни почна владата да функционира. И после две години да има реконструкција во владата, тоа е сосема нормално, иако лично мислам дека може би за одредени функции, одредени места, требаше и порано да се интервенира, но како и да е, едино не сум сигурен дали ќе биде реконструкција, пошто реконструкцијата е со 30% смени во владата, или целата влада ќе се даде на гласање, односно како влада во оставка и добива мандатот од собранието. Најверојатно има простори за реконструкција со 30%, затоа што како тоа доаѓа од 25 министри, тоа е
6-7 министри, значи може да, да бидат сменети. Да, ајде во првиот круг ќе надополнам уште една информација. Денеска е информација дека фирмата поврзана со снаата на советничката на премиерот Ласкова ја повлекла целосната апликација од оној фонд за иновации, ако снаата се повлече од собственишството. Дополнителна информација која беше изложена на јавноста на критики. Дали се повлечени парите за собственишството? Воопшто не се повлечени. Значи, парите, апликацијата за грантот преку фондот практично е затворена и повлечена. Не разбирам суштината, тоа значи дека апликацијата не постои и парите не се префрлени на сметката. Да, тоа би требало да значи. Тоа е веќе вес. Тоа е веќе вес за мене, се друго е безначајно заради тоа што ние многу знаеме да бидеме вака речити, меѓутоа слабо остварливи во делата. Прво ќе кажам, не би ги коментирала отставките заради тоа што тие се личен чин, иако ако некој даде оставка, не значи дека после него не треба да се зборува за тоа што направил или што не направил во институцијата во која што работел. Нели? Тоа не амнистира од никаква одговорност, меѓутоа како личен чин тоа е право на секој поединец без оглед на тоа во која институција работи. Што се однесува до второто прашање, би било многу несериозно од страна на самата влада да после таа така наречена операција Метла, се направат само козметички промени во било кој состав, било тоа да е највисокиот состав на владата, и јас би рекла многу и во пониските ешалони. Меѓутоа, можам да кажам само дека председателските избори дојдоа како еден студен туш, кој што може би е добро што ги освестува, што освестува јавноста, заради тоа што посебно првиот круг докажа дека власта може би малку се улега во решавањето на само на дворешно политички проблеми, дека не го погледа тоа што се случува околу неа, дека резултатите може би не се на висината на она што го имаше како ветување, и да не заборавиме колку год да направи оваа влада, иако на вистина времето е кратко, се согласувам. Сепак, ако тргнувам од аспект на граѓаните, толеранцијата е на многу, многу помало ниво отколку предизборите. Вие навистина мора да се држите до вашите предизборни ветувања, затоа што веќе ги немате, го немате оној комодитет кој што можеше да го ужива предходната власт. Колку сите овие примери, велите, се концентрираше владата, се фокусираше на надворешната политика, и тоа беше приоритет кој што како јавност го прифативме во името на решавање на еден долгорочен спор. Но паралелно со тоа, колку внатре се случуваше процес на разочарување од примери за непотизам, за роднински вработувања, колку тоа беше факторот што ја прелеа чашата. Не толку разочарувањето од недавање на економски резултати, бидејќи сите ние знаеме од каде почнавме пред две години и каде сме сега. Може би не очекувавме нешто спектакуларно дека може да се случи и одеднашка ние сите да имаме европски стандард. Но паралелно со процес, со отсутство на такви резултати, имавме присуство на примери за роднински вработувања. И еве, преку грантови, преку фондови и така натаму, колку тоа ја прелеа чашата? Тоа, мислам дека ја прелеа повеќе чашата од било што друго, заради тоа што личниот пример, пак ќе кажам, зборува многу. Од друга страна, ако вие, како нова власт, сакате да ги прифатите старите методи на владење, тогаш на народот не му се случува промена, туку само замена на власта. И тоа е она разочарувачки што делува кај целото избирачко тело, помеѓу другото, замислете, 30.000 гласови на неважечка Ливчиња. Тоа се многу луѓе кои што се разочарани од политиката и демонстрираат разочараност, дека немаат на што да се определат. Тие не се за пресходната власт, меѓутоа не се ни за резултатите од оваа власт. Да, далеку беа тие резултати од референдумот од оние 105.000 кои што дадоа директна подршка и за окружија за на референдумот. За паѓањето практично на предходната влада. Ова е многу комплексно прашање. Бидејќи продором, Метлата е фигуративна работа. Ја мислам дека кога метите све изфрлате, така што може би се ќе бидат направени одредени индивидуални или одредени, не знам, повеќе промени, и претпоставувам не само во владата, туку и во СДСМ, во партијата, бидејќи се виде дека партијата не ја покажуваше таа ефикасност колку што ние сме навикнале да покажува една партија во Република Македонија, Северна Македонија. И навистина Заев се наоѓа во една многу, би рекол, тешка клинч состојба, затоа што од една страна
даде ветување. Од една страна, импактот на гласањето беше јасен, бараме промени, но од друга страна, исто така, значи, кога не би направил ништо, би сгрешил. Но од друга страна, кога би се појавил со нови решенија, исто така се очекува нешто, пак некоја реакција, па дали тој требаше таму и така натаму. Но за мене многу е битно дека во секоја политичка партија, особено од демократски тип, бидејќи СДСМ ја сметам за подемократска партија во однос на ВМРО-ДПМНЕ, ВМРО-ДПМНЕ беше една, би рекол, со строг централизам партија. Што ќе кажеше оној најгоре, доле се решаваше многу брзо. Додека СДСМ пирамидата некако е нефункционална заради тоа што постојат поголем број, повеќе интересни групи, значи групи кои што кочат некои процеси, кои што ги гледат некои други интереси, и тоа ние во политичките науки викаме теорија на игра. Значи, постои една игра како во спортот. Во секоја политичка партија постои судија на суети, на интереси. Иако ние ги гледаме сите насмејани и прегрнати и така натаму, во суштина постои еден ривалитет меѓу секого. Е сега, со сето тоа треба да се справи Заев. Неговата амбиција беше многу чесна, мора нешто да промени. Каде ќе промени, кого ќе промени и какви потези ќе врши, тоа е веќе негова значи проценка, лична проценка. Од друга страна, знаеме дека живееме во едно општество каде што профилот на политичарот е во, би рекол, многу во негативна конотација се перцепира. Значи, веќе, знаете, оние што сме навикнале да ги гледаме политичари кои што имале одредени вредности и така натаму, сега некако се покажа, може би овој демократски амбиент отвори простор за многу, за многу критики. Јас не се сеќам во тие 10 години на владењето на ВМРО-ДПМНЕ дека постоеше на таква отворена критика, декој некој зборуваше за некој вработен роднина, пријател. Гледајте ги, анализирајте ги, еве, од Иванов до останатите, дали некој од нивните семејства се невработени? Дали некој има, не, ама сека да ви кажам. Па добро, па тоа е зборуваме за режим тогаш, така? Добро, а сега зборуваме за зрела демократија. Се отвори сега демократскиот процес, каде што луѓето кажуваат отворено, сакаат отворено, незадоволни се, во ред, меѓутоа треба малку исто така и трпеливост, затоа што целиот тој бран на незадоволство исто така е Заев настојува да го реши со некој демократски средство и тоа некако не може да го реши. Но јавността не може да премочи кога функционер вработува петмина свој блиски роднини, а од друга страна останатото граѓанство се бори за подобар живот и се уште за демократски вредности. И Рамадан и Марковска ве на дамата. Само сакам да кажам дека јас промените не ги гледам само персонално. Јас промените ги гледам многу суштински и многу системски. Промена на начинот на владење. Дека никој во оваа држава не е и на владење, ако сакате. Тоа е влада, ама тоа е влада. Владење е друга работа. И раководење. Нека биде и раководење. Владење со оние што дозволат и се кланја. Раководење. Тоа се вика влада, не се вика раководителска гарнитура. Ако се вика влада. Мислам, ако веќе тргнеме како синоними на зборовите, што значат? Можеме да играме со зборовите, вака или онака. Вредностниот систем на владење или на раководење треба да се смени. Не можете вие да имате министри кои што буквално ви фигурираат, ако веќе тргнеме од врвот, само со титулите без ништо да не сработат. Сите тие имаат своји веб страници во министерствата. Секогаш тие страници можат да се иновираат. Оно што ние како граѓани го бараме се рокови. Рокови. Се поставува било кој проект, тоа е почнат сега, ќе заврши тогаш. Сепак, храброста на премиерот, ако ја видовме во надворешната политика, можеме да ја видиме и внатре. Ја верувам дека за тоа господинот Заев е способен. Е сега, тука ќе страдаат одредени личности, ама простете, вие не можете да бидете секогаш добар со сите.
Некои ќе ве мразат, некои ќе ве сакаат, важно е да задоволите на оние за кои што сте избрани, а тоа се граѓаните на Република Македонија. И тука влада е незадоволство. Меѓутоа резултатите го кажаа своето. Повторно победи кандидатот на другата групација. Да, може малку. Проблемот е и во тоа што е очекување. Видете, јас, пошто ме представивте и како поранешен пратеник, и се сеќавам, кога бев во партијата за демократски просперитет и се појавија овие други партии, каде што корупцијата и криминалот беше веќе видлив. И при нашите настапувања им кажувавме, ама еве овие што прават, ние, вие немате право да го правите тоа што го прават овие. Или што го правеа овие. Значи, та летвата на стандарди, на критериуми, самите граѓани, ако ние што велиме тие граѓаните се такви или можеме да ги манипулираме, меѓутоа тие имат една вага што мери нон-стоп и многу е вистинска. Сега во една ваква ситуација, кога една политичка партија, во овој случај Социјалдемократскиот сојуз, против криминалот и корупцијата, значи, беа без пардон. Како опозиција која се спремаше за да ги добие изборите. И сега во една ваква ситуација која се јавуваат, дури, ајде да кажеме, не смеам ни тоа да го кажам, минорни коруптивни ситуации или непотизам, тогаш граѓаните 100 пати повеќе се разочаруваат од тоа што беа разочарани од ВМРО ДПМН. Затоа што обичен ваков непотизам и корупција од ваков карактер во владењето на ВМРО ДПМН беше некоја обична појава, малку беше тоа. Мислам, тоа дури не поминуваше ни низ медиумите. Тоа почне попорно гласен. Ама не само тоа, беше забрането. Не. Смеевте да објавите да, ништо, бидејќи... Тоа ми е, значи, што, пошто ни беше зборот за граѓаните. Граѓаните некако во владењето на ВМРО не навикнаа дека едно вработување од фамилијата или од тестото семејство, тоа беше... Воопшто не поминуваше никаде, мислам, дури никако вест, ни како критика. И сега веќе имаме ситуација кога очекувањата на граѓаните беа дека во СДСМ и нејзината влада вакво нешто не смее да се случи. И кога се случуваат вакви работи, реакцијата е многу поголема. Сега се сложува мисо со нано дека реакцијата и во вашиот медиум, и во другите медиуми, веќе е многу по... Демократски амбиент е создаден? Не го велам ова да критикувам медиум, него баш радува тоа и тоа е добро што веднаш се создава јавност. Дали приметувате вие каква јавност се создава за пратеникот Богоевски? Мислам, за тој телефонскиот... Еден телефонски разговор... Значи, јавноста притиска и тој, јас ќе кажам пред сите да кажат, дека тој ќе мора да даде оставка. Не може да обстане како пратеник, затоа што притисокот од јавноста толку голем ќе биде, што он не може тоа да го издржи. Ваков притисок од јавноста немавме ние порано за вакви работи. Па добро, нели интензијата беше да бравиме порака до функционерите, дека се заменливи, дека треба да понесат одговорност за тоа што го прават. Тоа е, мислам, споредбата. И затоа, овие што се сега, ајде да не кажам владеат, раководат или така натаму, не смеат да грешат. Значи, не смеат да повторуваат грешки, односно никаква грешка во однос на тоа што е корупција, непотизам... Јас нема да се согласам дека тоа се само вработувањето, знаете? Не, вработувањето е право што природно право на секој во Македонија. Овие беа
вака по... Па поистакнати може би, меѓутоа, при исти услови, слабости. Не може ми да го казниме тој некој заради тоа што е нечи член фамилија. Ако е подобар. Неглижен, како... Запоставеност, јас кажува, тери, и од филата на бизнисот, и од сите кажува, дека одредено мислење или решење или така од министерствата, треба да се, министерот нема гајде што еден месец стои неподпишано одредено мислење или решење, значи воопшто не се секира, дури може би е намерата да се појави тој што го бара, за да може после да се, најверојатно да се уцени. Да, Ружин. Мислам, тие се ситуации кои се повторуваат, за жал, и таквите ситуации, јас сум сигурен и ќе ми верувате дека се е тоа детектирано. И да, таквите веќе не проаѓаат. Кога ќе му биде тешко или лесно назад да го спроведува? Не, гласот на разумот и гласот на граѓанинот, како велат овиот антикорупцијска... Допрен глас. Сега има допрен глас. Да, но таму може секојдневно пилјада предмети да стасат под допрен глас, а внатре да има нешто или да нема нешто. Не, сака малко ајде човечки да го видиме, да видиме димензијата. Ружим во една од своите последна, мислам, колумна. Велите, во СДСМ метлата тешко ќе игра од врвот до базата, предпоставам дека тоа тешко ќе може да се спроведе, и велите дека СДСМ сега е во фаза на некој латентен конфликт внатре и на локално и на... Секаде, во сите политички партии, па дури и во оние од најцентралистички, од најдиктаторски... Зборуваме за СДСМ партија која доби лекција на предходните избори. Секако дека, особено во партиите што се на власт, постои сујата, постојат емоции, постојат ривалитети. Тоа е сосема нормално. И секој сака да биде тој главниот играч, да биде меѓу 11 мината. Секој исфрлување од игра, вие сте, значи, битно е да останете во играта. Ако ви исфрлат од играта, вие тогаш сте неупотреблив, или сте во резерва, или сте вон теренот. Секако, СДСМ може би, од ова мој контакти што ги имам, например, направи може би еден превид, што од една страна се гледа како добро да има конкуренција на локално ниво, меѓутоа, во голем број на општини постојат председатели на партии. Значи, председател на партија не може истовремено да биде и градоначалник. И сега, меѓу нив, пополека се создава еден латентен конфликт. Сакале тоа тие да го признаат или не? Бидејќи, овој председател веќе се гледа како иден градоначалник. И во повеќе случаи имам и примери каде што луѓето едноставно така се однесуваат. Редко ќе видите да постои една солидарност меѓу нив, а од друга страна пак може би смета дека е добро да постои конкуренција меѓу две јаки личности. Но како и да е во овој миг, еве, постои тоа, па ќе видиме како ќе излезе во додека за ВМРО ДПМН, тоа не смееше, може би и тој постоел, меѓутоа не смееше да се манифестира. Таму беше дисциплината толку голема да дури се одеше до најниските, најелементарните прашања, одлучуваше оној горе. Јас се сеќавам на оние бомбите за космос. Луѓето, премиер зборува со својот министер за транспорт, какви работи ќе употребеле, нека е некој бивол и краби, не знам што, да го рушат космос и така натаму, и вие се запрепастувате, мислите човеков цело време мисли за некои високи политики, за НАТО, за ево, тие се расправаат дали ќе направат цајла, дали ќе направат тоа. Значи, се одеше дури и до обичните... И до вработувањето на најобични хигиеничарки. Значи, тоа се случуваш во една партија која што сака да биде она скрос она како во демократскиот централизам. Додека во СДСМ малку лабаво тоа го сватија, после тоа има влијање на шарената револуција и така. Точно. Вие спомнавте, дека, велите пред малку во воведот, изјавите дека одредени функции и места требаше на нив да се интервенира многу порано, дека се диагностицирани слабостите. Дали оваа демократија внатрепартиска што ја зборувате, веќе нанесе една поинаку видна штета и во владењето и во раководењето? И на локално и на централно ниво прашувам.
И колку сега ќе биде тешко или лесно на заед да краткорочно да, по... може би краткорочно да, меѓутоа на долгорочно гледано тоа може само позитивни елементи, ефекти. Ружин, да не ги забораваме бројките од изборите на председателските. Па колко сега се краткорочните ефекти, има и други елементи. Да. Меѓутоа, ова е добро што, тоа што го спомна предмалку, отворено се критикува, отворено се зборува. Самата јавност олеснува на првиот човек, во овој случај и на премиерот, многу полесно да ги направи сега смените, во одредени, да речеме, дали тоа се министерство или директорски, затоа што јавноста помага. И затоа понекогаш грешка беше што се подценуваат, мислам, медиумите, новинарите, аналитичарите на крајот на краиштата и така натаму, затоа што напротив... Да не заборавите опозицијата која да, бурно следи и која да, исто така ги навестува да, тие работи. Да, исто, и опозицијата. Тоа се класични алатки на контрола на власта. Да, значи, јас и од ВМРО ДПМНЕ на власта, дури медиумите. Имат посебно тој портпаролот Ниве Нарсовски, или како се игаше. Без разлика што тој понекогаш брани тези или концепти кои воопшто не се прифатливи. Меѓутоа, начинот како тоа го прави, сепак и тој си создава јавност. А без разлика што е во опозиција. Ај конкретно да ве прашам и да го заокружим овој дел, би сакала малку искреност од сите тројца. Марковска, Совас, ке почнам, прашањето е за сите. Ако направиме една анализа во овие две години владење, да ги вклучиме овие вработувања, непотизам, грантовите, ситните инцидентни работи, што беше слаба карика во владењето? Кои ресори може би, кои функции, кои позиции, кои одлуки, кои потези? Марковска, со вас. Па се разбира дека прво ќе зборувам од пофалниот елемент, бидејќи за мене е за окружување на проблемот со името и проблемот со еве пристапните договори со Европската унија представува голем успех. Меѓутоа и целата енергија на владата веројатно на добар дел, особено на премиерот, на министерот за надворешни работи, можеби оние што работат на евроинтегративниот процес, таму работер. Меѓутоа останатите, делот во капиталните инвестиции, делот во кој што добар дел од ИПАР фондовите што ги имаме пропаднаа како пари заради тоа што не можеа луѓето да аплицираат. Дел од тоа што добар дел на министри практично имаат само функција, не се знае што работи. Понатаму делот од тоа да и добар дел на министри ќе кажа, можеби оние кои што се најмногу критикувани и најмногу работат. Зборувам на критики, можеби и погрешиле. Меѓутоа оние кои што си држат дебела ладовина, ви се луѓе до кои што не допира ништо. Конкретен пример ќе кажам. Ние имаме Министерство за животна средина. Еден од поистакнатите заменици беше господинот Макредули. Тој е воедно и најкритикуван. Меѓутоа, ние ништо не слушнавме за господинот Дураку. Зошто? Заради тоа што тој не сака да се експонира, не го интересира, како што беше во минатото. Не таласај и нема ништо да ти се случи. Човекот покажува проактивност, меѓутоа, со самото тоа што покажува проактивност, тој веќе по дефолт е виновен. Што значи дека и таму кај што се удира по оние кои што покажале некаква активност. По ние кои што воопшто нигде ги немало, тие се просто луѓе кои што си поминуваат и си живеат убаво. Значи, тука е нетолата. Нека е оние по кои што се крева голема тршина. Ама не знаеме тоа. Тоа си знае премиерот. Ние како јавност, ние можем и така, меѓутоа внатре има веројатно и други информации. Тие си ги знаат. Кои допират докај премиерот и не значи тоа. Не значи доа дека тие што работат, па може би тие што работат, критиката доаѓа е под удар на јавноста, меѓутоа сепак внатре во владата таа проценка се прави врз основа на конкретни резултати. И па тие резултатите го кажуваат тоа. Ти викаш мрзеливи или како да ги викнеме што никаде ги нема, може и тие може би многу работеле тајно, а ние не сме слушнале за нивните успеси. Или не? Да кажам, дали сите министри одговорија соодветно на задачата и на очекувањата? Значи, различни миња сега се во комбинација, дека едни ке заминат, ке има и ротации. Мислам дека дури и за Дурако се зборува дека ќе биде ротиран. Видете, не сакам да се занимавам со пример, ја не го ни познавам господин. Мислам дека премиерот даде три карактеристики кои ги прифаќа. Да, го профилираше на некој начин. Има арогантни.
Да, ароганција. И ароганти, е нормална работа во политиката. Арогантните ги гледаме. Да, но има и интерес, не питате ароганција. Има кои не знаат и кои се... Неисполнителни, мислам, имаше никој и кои не сакат, односно не сакале да работат, мислам. Знае, не сака да работи. Има от тие кои... И не знаат и не сакат. И не знаат и не сакат и други работи. Мене ми е многу жал што Законот за социјална заштита не беше подпишан од страна на претседателот, кој што е извореден закон и мислам дека многу ќе подобри целата ова социјална структура на државата, особено со социјалните пензии. Нормално, свесни сме на слабостите во доменот на владењето на правото, и реформата во судството, бидејќи, меѓутоа тука владата не може, таа е сепак извршен орган. Правосудството е судска власт и тука многу внимателни се сите оние потези на власта, бидејќи не сме да навлезе тоа што го правеше во минатото во МРО-ДПМНЕ. И затоа ние трпевме сите и како држава, па трпиме и сега во извештајот веројатно на ЕУ, ќе биде кажано нешто за тоа. Но како и да е, кога ќе направите една целосна слика, сепак за овие две години можеме да бидеме задоволни од тоа што се случи. Но, може би повеќе енергија беше на надворешен план. И на тоа НАТО. И НАТО, па надворешен, соцесто и така натаму. Меѓу тоа да не забореме една работа. Она што Брисел најмногу бара од Македонија и од регионот, стабилност. А стабилност и безбедноста, токму со договорите со Бугарија и со Грција се обезбедуваат и влегуваат. Три сегменти имаме извонредно добри резултати. Така е, така што тоа не можеме. Во евроатланските интеграции. И добри министри, мислам, во тие Во меѓусоседските односи. Одлични, значи, еве, не фали да и денеска, хани ова. Меѓуетничките односи. Мислам дека никогаш, од кога јас се бавам со политика, не сме имале порелаксирани меѓуетнички односи од мислам од денес. Меѓусоседски, евроатлански, две крупни прашања, проблеми решени се, значи, со Бугарија и со Грција. И тие се резултати кои може би дури не биле очекувани од граѓаните. Мислам, дојдува како резултат на посветеност кон овие прашања, детектиран навреме каде е кочницата на нашиот од кон евроатланските интеграции, тие се отстранети со многу труд, со многу посветеност, со многу филигрански потези, затоа што се како да се одвадат. Не, бе, не, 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 ама ови, не, не, за слабости. Да, да, јас сум за НАТО. За НАТО надворешен за НАТО, да. За слабостите да спомнат. Не, мислам дека овие се три работи, ама ние до сега не ги спомнахме овие работи. Зборевме за слабостите и сите се согласивме дека има слабости. И да не се согласиме, ние јавноста веќе тоа упорно го детектира и нема. Да. Рамадани, спомнавте, добро ве сватив кога рековте дека Павле Богуевски ќе мора да си поднесе оставка, да не имам... Нешто искуството ми помага да читам нешто меѓу редови. Денеска мислам дека имаше изјава на премиерот. Дека што се однесува до неговиот мандат, на вистина тој беше активен сега. Беше активен во бранење, афирмирање на концептот на партијата и така натаму како пратеник. Меѓутоа понекогаш во политиката е сурова понекогаш. Односно кон тие што се бава со политика, ќе избие афера и затоа во странство овие, дали се пратеници или министри, веднаш реагираат. После еден саат дават остапка. Од кога се случува одредена опера. Дали за бурек, дали за пјанство, дали за... Вос од една минута, јас мислам дека од кога се појави скандалот, Богоевски, од морални, етички и така натаму причини, требаше да се повлече, да си ја тера судската постапка, обвинителство судска. И кога сето тоа ќе заврши и од тоа нема ништо, значи, не мина, али некако пратеник или од позиција на пратеник, тогаш е, може да смета, пошто он е младе,
да смета на тоа дека во политиката уште го бива и може да конкурира понатаму како политичар и се што доаѓа. Сега, колку досни со оставката и тоа еден ден ќе му дојде до тука и он ќе мора тоа да го епилогот направи. Епилогот, сакате да речете, ист ќе биде. Епилогот ќе биде ист, меѓутоа во јавноста ќе кажат, ама овој даде од кога притисокот од, мислам, дојде од нас или од опозицијата. Опозицијата ќе се пали во мрот да помене дека еве ние направивме се за да даде оставка. Мислам дека тоа не е само кај Бобоевски и кај другите. Вие се сеќавате каков притисок имаше за Гордана Јанкуловска и за Мјалко. Мато од позиција на министри, јас сакав да ја кажам. Не, позиција на министри, меѓутоа кога ти е дадоа оставка, од кога после Куманово? После Куманово диво насилје, тогаш дадоа. Добро, тоа беше. Ама тој притисок не дојде од само од јавноста, тој притисок не знам и јас од каде дошол. А, се знае, да, кај дојде притискот. Да. Јас велам не знам, ама нека процени јавноста како дојде. Имаме ли примери до сега на пратеник да се повлече поради некоја афера? Еве, вие сте биле дел од пратенички состав, паметите нешто такво? За пратеник не се сеќавам, за министри имало. За министри знаеме, но дали имаме за пратеник пример? За пратеник. Поради слична афера или околности, сакам да речам. Спорувам за етички момент. Марковска, Ружин, колку ќе биде важно овој случај со Павле Бугоевски, што вели Рамадани, да има правен и морален епилог? Видете, мислам, кога ќе сватите што е мотивот во некој земји, тоа би поминало вака, без никакви забелешки. Во која смисла ќе поминало без забелешки? Во смисла бил пратеник, не знам за што се работи, дали тоа е, то не сакам да однапред да го судиме човекот. Да го судиме човекот, бидејќи е некоректно. Меѓутоа, тој инцидент не би бил толку, не би подигнал толкава дебата околу во оние држави каде што малку демократијата е со поголема традиција. А јас во овој случај сум, што знам, имам неутрално размислум. Од еден аспект, окей, може би од етички аспект ова што вели Исмет дека земајќи пред дека сме ова Македонија и дека тоа што се случило е негова лична грешка. А може би и не е грешка. А може би и не е. Може би човекот имал мака, како што вика во семејството, имал болен. Така што сега однапред не би давал никакви проценки. Али аферата е... Но аферата до тоа ниво дојде да стварно е ставен до зид. И не знам како ќе биде крајниот епилог. Сега тука морате и прагматички да размислувате колку ќе трае процедурата на евентуалното заминување него, па доаѓање на нов човек, па гласање, двотретински мнозинство и така натаму, и така натаму. Така што, нека се сочека малку, па понатаму да се види како е. Таа процедура е најмалдела и Австрија сега се соочува со можно добра, ама Австрија, ама видете, Австрија, тоа што се случи во Австрија... Ние имаме вице канцелар кој што вели дека... Ние не вели дека и законски бара, дека не пре ништо против законите, но се повлекува заедно со целата партија. Ама се работи за Путин, за пари, за руски влијања, и се работи за пијана работа, како што кажа. Пијана работа. Јас мислам, пошто го спомнавте случајот во Австрија, и добро што излезе такво нешто, затоа што овие конзервативците, десните, крајни десни партии се палат дека тие се најчесни луѓе, дека се тие семени луѓе, дека се такви. Конзерватизмот е по тоа, нели познат? Добро е, меѓутоа, за сите да судиме, ние не можете да си ги решите. Ама еве, сепак тој бил висок функционер. По висок кадец. И се добива во, добро што излезе овакво нешто во јавност, затоа што сега се може би тука е на места на работа, не знам. Десните партии, екстремните десни партии се очекуваше, нели, дека сега ќе поминат најдобро во
за Европскиот парламент, да, може би. Не, али ова е сепак една дамка. Беше, веднаш по излегувањето на видеото не се чека ниту истрага, ниту истражни органи. Веднаш се повлекува од позицијата. Тука е на први компарацијата. Ако анализирате што се ни се случуваше во минатото кај нас, например, еве случајно пишував нешто околу лобирање и гледам оние фискални каси. Обшто кој се сефа на фискалните каси, кога ги натера луѓето, сите да купат од 1500 евра фискални каси. Со еден потек, министерот тогашен за финансии. После тоа се случува картончиња... Македонски производ. Не македонски. Фискални каси. А фискалните да стои дека да. Производот е во Македонија. И сите мора да дадат по 1500 евра. Потоа тоа се случи картончиња во здравство, каде што сите луѓе плакеа. Кој за тоа зборува? Тоа се многу поголеми... А да не зборуваме ова што ги слушавме во бомбите, поголеми прекршоци отколку ова што ние го гледаме. Тоа е прашање на големата чест. Каде е сега тој министер кој што оштети толку луѓе да даваат по 1500 евра бизнисмени и илјадници? Па видете, јас би ја прашала власта и страгите и сегашното правосудство за кое велиме дека е влезено во реформи. Каде е пилогот на тие случаи? Не можеме со едно лошо да го правдаме со друго лошо. Тоа е дефинитивно. Значи, ние уште се учиме на демократија и демократијата почнува од личниот пример. Кај сите. И од најниските ешелони до највисоките. Не смеете да го правите тоа што го правеа. Па токму заради тоа добивте доверба од граѓаните. Инаку, ако не беше, ке се работи за проста замена. Зошто да одиме на избори? Значи, нов процес на практикување на власта во Македонија мора да има. Етичките димензии и морални се исто така на многу повисоко ниво, кај граѓаните подигнати, и токму заради тоа таа одговорност е на повисоко ниво. Се што порано поминувало глад сега веќе нема да помине заради тоа што имате опозиција која што одлично го познава системот. 11 години владееше. И тоа што и медиумите може би ке го премолчат, е опозицијата ке го истакне. И кога сакале некеле, медиумите се ке се вклучат, ке се вклучи и властта да го реши проблемот. Тоа е демократска предобивка. Јас друго би прашала во овој момент. Зошто ние се занимаваме само со проблемот на еден пратеник, кој што не е безначаен, повторно ке речам, се согласувам со делот оно што беше речено, а не разговараме за тоа што тој пратеник во овој момент мора да заврши и дали е тоа случајно со актуелниот почесен председател на ВМРО-ДПМН, господинот Груевски, кој што цело време прима се уште плата од собранието, за кој што дури и најобичниот овчар, кој што не го познава политичкиот систем, кој што не знае што се случува во Македонија, ќе ви каже прво како ќе зема плата некој што не иде на работа. И втор... со заседавањето на комисијата на депокус на јавността не можеше да се постигне на ниједен начин, освен со ова, без оглед на тоа што е точно, што не е точно, а од друга страна, па не знам каква реклама да имаше за употребата на марихуаната и канабисот, односно маслото од канабис, за медицински цели, не ја подигна толку јавноста во Македонија, колку ова пример. Марковска, сите сте биле пратеници, пазарем до сега, мегуто, собранието. Мегутоа, да не забореме, дека беше сепак, ајде да не кажам, јунак, мегутоа личност, која што исто така на 27. Април беше нападнат. За мене беше така еден позитивен лик и на вистина сега уште да дадите напади беше толку позитивен, меѓутоа ние зборуваме за работи што ви се случиле и што вие добри, недобри, докажувале, недокажувале, ке се смислите консеквенци. Пак се враќаме на тоа што кажа пред малку. Груевски што не направи и се уште неговите нема да гласа да му се земе имунитетот, односно мандатот. Па ќе го видиме тоа. Ако ВМРО сака да се има да се обезбедат и 80 пратеници потребни за гласање, дали ВМРО ќе искористи сега шансата да покаже малку... Ама партијата со став дека да, треба да му се земе мандатот поради ова, ова, ова. Не, видите, дел од пратениците, знаете што било? Во, за разлика во Социјалдемократскиот сојуз, еве случајот, да речеме, со Богоевски, не го бранат толку упорно и одлучно Богоевски. Дури му даваат пас, еј, другар наш, доаѓа моментот кога треба да одлучиш според
етичките вредности и моралните вредности. Тоа е судир на интереси и на тука, сујета. Тука е разликата. Да, но во случаја, ако се застане во одбрана, се создава перцепција да на сосема поинаква. Само ние можеме така да се кажеме, бидејќи немаме никаков интерес. Марковска, го спомнавте мандатот на Груевски, треба да се гласа да заседава комисијата со која што практично ја води Павле Богуевски. Да, меѓутоа тој ги нема потребните гласови за да му го одземе мандатот или не. Тој во случајот само е председател на таа комисија која се уште не е закажана. Ќе видиме дали оправдано или неоправдано, меѓутоа целото внимание е насочено кон него, добро, не кон настанот. Не успеали парламентот да најде механизам, ова ќе биде втор обид, колку што знам, за одземање на мандатот. Механизам, Груевски е со азил сега во Будимпешто, буџетот се алиментираат колку и да се посто од неговата пратеничка плата. Видете да ви кажем, и порано имало пратеници кои не доаѓале 6 месеци во собранието. И тоа не било проблем. Може би не се согласувате со политиката, имало такви случаи во собранието, барем јас знам, и им се исплатило. Воопшто овде парите колку што се, толку и не се проблем. Ние зборуваме за човек кој што има правосилна судска пресуда и кој што доби политички азил. Пазите, тој избега од државата во време кога требаше да одржува казна со правосилна судска мера. Добро, јас видам дека и тоа едно евро што би го дали да го користам би била перверзија во ситуација без разлика дали едно евро, 10.000 денари или... И јас сметам, меѓутоа, не е близко до умот. Јас ја разбирам, Марковска, останува перцепцијата дека тој понатаму е недопирлив. Дури и за... Хајдна прогноза политичка, ке се одземе ли мандатот, еве, ги ја чекаме седницата Ружин, 80 пратеници. Ке се одважили во народа, помане... Ако се договорат, како што тоа би шо вио политиката, бидејќи политиката, рековме дека е уметност и на договарање, може да се случи да му се одземе мандатот. И, еве, тоа би била една мала пирова победа, би рекол, против него, иако човекот се живеа на слобода, жива во своите средства кои што ги изнува државата. Многу читаме твитовите, Фейсбук, тоа, све што е. Ја мислам дури да почнем Колумбија да пишува дека ќе биде многу читано сето тоа од страна него. Сигурно. Има свој отворени, некритички типови во таа партија кои што го обожаваат. Не знам, ако толку вработил, толку... Знаете, и тоа се смета. Некои луѓе, например, мечтаат за времињата на ВМРО, баш им е галя за демократијата. Тој свика, јас имав ова, има стотици примери каде што мали ситни форми на корупција, каде што, кои што функционирали, каде што луѓето се збогатувале, не знам, ми кажува да е случај, шофер кој што на еден познат министер, кој што секој недела продавал по 100 литри нафта затоа што овој му дозволувал и човекот по полека направил куќа. Илјадници случаи, илјадници случаи, не знам, во јавното сообраќајно предпријатие некој кој што откупувал туалет хартија, ја пријавувал дека е од 1 кило било од 700 грама. Тоа се тие кои што се така Ружино Груевски беше осуден и избега за време на мандатот на оваа власт. И имаше само да не заборавиме, сепак треба и доброто да се каже, еден единствен функционер кој што можеби не со јака осуда, меѓутоа сепак рече лесно е да се зборува од Будимпешта, тешко е овде да се појавуваш на судски пресуди, беше господјата Гордана Јанковска. И тоа треба да и се честите и да и се призна. Заради тоа што тој се уште е актуелен подпредседател. И други, ја на председател Канчевска, која што исто тие луѓе што застана, ја видува својот интерес на државата, што вика државни интерес кога гласа за променен уставот. Тоа е, мислам, големо откажување од некој работи, меѓутоа во име на некој висок интерес. Јас мислам дека партијата ВМРО-ДПМНЕ во собранието ќе покаже голема одважност и меѓу другото ќе се таблира, ќе биде почеток на новото реформирано ВМРО-ДПМНЕ доколку застане во промена на одземањето на мандатот со тоа што ќе почне нова ера. Не кажуваат претениците велат од ВМРО-ДПМНЕ, дел од претениците коментираат ќе го кажеме својот став на денот на гласање. Кога ќе им биде кажано како да гласа? Овде како морам да направам пауза за реклами и продолжуваме со емисијата. Веќе дебатата си трае во студиото, како што не е во самиот вовет. Денеска значајна вест за Македонија е средбата на Заев и Хан, мислам во Виена на некој економски форум, но она што како порака го испраќа Хане оптимистичка, малку го врати оптимизмот, очекува датум
за почеток на преговори летово, нешто пред летово, така се изјасни, а до крајот на годината и да го отвориме првото преговарачко поглавје. Ајде, една оценка и политичка прогноза, па може би потоа ќе се преслушаме пак во студиото какви сме со проценките, ќе добиеме ли датум, дали конечно ќе ни се верифицира она што го направивме како процес. Да, да продолжиме тука каде што застанавме додека не бевме. Вака, мислам дека создадена тој амбиент, таа политичка клима и во Европската унија, дека Република Северна Македонија доста симпатично звучеше и за ова песната на Евровизија, Норд Македонија, дека тешко е да се противат земите, зборувам за Европскиот совет, каде што одлучуваат првите луѓе, значи председатели, премиери и така натаму, да се противиш Северна Македонија да не добие датум за пристапни преговори, мислам дека е тешко, без разлика што се спомнуваат Франција, Холандија, дека се повака порезервирани. Името, мислам, како позитивен чин или како нешто позитивно што се случи во Западен Балкан и да одбиваш, односно да бидеш против една ваква, пошто ова е појава веќе, која треба да сигнализира и за другите во Западен Балкан да го следат истиот пример. И сега Европската унија после таа нивната стратегија која беше лани во јануари месец за Западен Балкан, мислите ли, прецизно таму имаше концепт како Западен Балкан да стигне што побрзо да биде во делот од Европската унија. И мислам дека после таа стратегија нивна, првите што ја сфативме и стратегијата и пораката нивна, бевме ние како држава. Со потегот што го направи премиерот, односно нашата земја, со Грција и Бугарија. И сега, таквото нешто мора. Јас велам дека би било најдобро да се наградува, да се награди затоа што го заслужуваме тоа и мислам дека тука е нашата шанса, без разлика што одредени работи кои се барат како критериуми, стандарди, реформи и така натаму, али иако има скептици, односно тоа што го прават може би намерно, слушам по овие наши дебати тука дека нема ни Р од реформите. Не е точно тоа. Мислам, тоа е веќе нихилизам од висок степен. Затоа што реформи има. Значи, еве, законите за судовите веќе се донесени. Ние не треба да забораваме каква пречка и проблеми и обструкции ни правеше председателот. Да, реформите, да, други теми ќе бидат, но да, што ни е значено тема, сега е политички одговор за законот за обвинителство. Ако ништо друго, политичка одлука ќе има без разлика што во рамките на Европската унија има тие проблеми. Затоа што, датум според вас ќе има. Меѓутоа, мислам дека датум ќе има. Марковска. Јас сум апсолутно оптимист од причина што не очекувам Европската унија без оглед на разногласието кое што таму има и нивните лични проблеми што ги имаат како сојуз, кој што ке се реформира и ке почне постапка на реформирање. Сепак по се она што го направи Македонија, не е тоа награда, тоа е заслуга. Да не заборавиме дека направивме крупен чекор, направи оваа влада. Крупен чекор и во овој момент Македонија е цитирана како земја на стабилност во регионот, како земја единствена од другите земји аспиранти кои што нема ниту еден нерешен надворешно политички проблем. Оти тоа беше главниот критериум по кој што беа примени источно и внатрешни. Меѓутоа, внатрешни си имаме реформи кои ќе ги направиме за нас. Точно е дека тоа не е идеално. Точно е дека тие комплетно закони што ги носиме
не се имплементираат онака како што можеме и како што требаме так. Да го направиме. Меѓутоа, јас очекувам дека ние сепак ќе добиеме датум за преговори и тоа заслужено ќе ги добиеме. Заради тоа што Европската Унија не смее да си дозволи ние да бидеме едно слепо црево на Балканот, заради се она што ни беше ветувано во периодот кога траја преговорите за името. Да, да не заборавиме дека како што малите деца паметат и ние како држава паметиме, ние сме мала држава, 2 милиона население и помалку, нема да ја пореметиме архитектониката на Европската Унија со тоа што ќе не примат со политичка одлука, како што впрочем беа примени и останатите, и сметам дека не би си дозволила таков исчекор Европската Унија, посебно во момент кога што може, кога овде може да завладеат и други ветришта, што не би било ниту во наш, уште полошо во нивен интерес. Значи, контекстот е поширок. Прво треба да анализираме што се случува сега. Се очекуваат на 26-ти изборите за европратеници. На 17 април 2018 Европската комисија им предложи на 28-те, нели Брексит, 27-28 држави, дека Република, во то време се уште бевме Former Republic, Република и Македонија и Албанија, ќе треба да ги отпочнат преговорите во 2019 доаѓа. Во меѓувреме ни се деси неколку шокови кои што произлегува од резервите на Макрон. Односно, знаеме дека главната работа се случува во моторот на Европската Унија, Макрон и Меркел, и не случайно една третина од населението на Европа се тие две држави, 55% од бруто националниот производ се тие две држави, значи тие одлучуваат со тоа што Макрон излезе со една теза која што нам не ни одговара, а тоа рече: прво ќе ја реформираме Европската Унија, а подосно ќе размислуваме за проширувањето. Меѓутоа, барајќи по моите архиви, истата приказна 2012 година од страна на Жан Доминик Ѓулијани, директор на Шуман фондацијата, кој што вели прво треба интеграција, а после Хрватска да влезе 2013 зборувам. Значи, од 2012 Хрватска влезе на 1 јули 2013 година. Со други збори, постојано постоја една тенденција во смисла дека оно што ќе дојде новиот, ќе ни ги закочи нашите внатрешни интеграционни процеси. И затоа и во кампањата тој постојано Макрон вели ни треба ренесанса на Европската Унија. Е сега, Макрон исто така покажа и одреден цел еден список, едно познато писмо, вика, писмото на Макрон, каде што се ангажира за неколку битни работи за време на кампањата на за европратеници, и исто времено во Берлин излезе со неговиот план за Западен Балкан, составен од 4 точки. Првата точка е економско-социјални реформи, второто е безбедноста, третото е владење на правото и четвртото е самата безбедност на границите. И самиот рече, Франција лично ќе дојде и ќе помага билатерално на двете држави. Две држави. И уште само да ви кажам. Двете држави се само многу битни, затоа што во почетокот се зборуваше за двете држави. Албанија сега се наоѓа во неповолна ситуација. Инаку се зборуваше за пакет. Сега Македонија е во многу подобра ситуација. Дилемата е што ќе се случи со Албанија за сега, во јуни имаат локални избори, како тие ќе поминат. Ако бидат добри, одим во пакет. Ако не бидат добри, може ние да одиме прво, а понатаму да се оди со Албанија, но како и да е, уште една констатација, Макрон сепак благодарен тоа што е нешто послаб, за разлика од Анергет Крамп, новата, нели, на Германија, која што се спротистави на овие работи. Германија бара да се изгради носач на авиони на Европската Унија, што немаат, нели, војните, исто така да добијат место во Обединетите нации, Европската Унија да добие место во Обединетите нации. И сега во целиот тој контекст, сега нема време тоа да го расправаме, моите исто проценки се позитивни, мислам дека ќе добиеме прво позитивен извештај сега, добре, позитивен со одредени мали забелешки. Тој на мај што го очекуваме. Да, 29 мај. И второ, ќе добиеме датум за преговори, секако тоа државите, да не забораваме, не е Хан тој што решава.
Државите секоја поединечно треба да реши дека Македонија ќе може да отпочне со преговорите за членство во Европската унија. Да, одбројуваме до тој епилог. Ви благодарам на сите тројца што бевте дел од вечерашната тренд анализа. Ни следува период во кој што треба да видиме сега и политички епилог за законот, новиот закон за јавно обвинителство, па да видиме со мандатот на Груевски како ќе се турка тој политички процес. Ќе се турка, ќе помините. Да, ви благодарам што гостувавте, вам почитувани, ви благодарам што не следевте. Од мене пријатно.